Над 70.000 македонски државјани поднеле барање за бугарско државјанство во последните 10 години. Но колкав е вкупниот број на издадени пасоши, сѐ уште нема официјална бројка од надлежните институции. Подобра егзистенција и подобар живот ги натерало нашите граѓани да ја напуштат татковината и да заминат во туѓа држава. Тие велат дека цената на пасошот е ниска, а одговорот од бугарските власти не е подолг од 36 месеци. Имам, да. Имам 7 години, го имам од 2014. А колку го чинеше бугарскиот пасош, тешко ли беше да се извади? Тога беше малку полесно, 2014 кога го извадив јас. Тешко беше пак. Имаше процедури малку, ама полесно беше. Сега е многу тешко. Зошто посегнавте по бугарски пасош? Заради работа во странство. Тоа, овде нема ништо. Треба да работиш за 15 до 20.000 динара, немаш ништо овде. Горе колку-толку подобро. Сите бугарски пасоши имам. И ќерка, и зет, и брат, и сна. Сите Бугари. Па шо знам где, там јас немам бугарски пасош. Не се во Македонија? Не, у Шведска, у Италија, у Англија, Германија, там се. Не, бе, тука нема ништо, јеро, нема ништо. Мојата ќерка беше конобарка. Конобарка, у институтско работеше. И таму треба да ваши плашта, ама нема плата. И уде постар 15 години за маж, 15 години постар од неа, ама живот има таму Шведска. Тај има осум камиона, 3000 евра зема плата, мислам, од камион, петка, нема што да кажам. Не, немам потреба. Имам си наш македонски пасош. Ќерка ми сѐ уште не е добиен, има поднесено, има поднесено нешто. Зошто посегна токму поради бугарски? Ми зошто? Нема вработување тука. Заради тоа, ама сега се вработи, можда и ќе го откаже. Не. Нема ни да земам бугарски. Јас сум глава семејство, јас наредувам. Ќерката има поднесено, ама не го добијала уште. Имам, јас немам, син ми има извадено. Така? Зошто го извади? Заради подобра егзистенција во странство, можеби? Па да. Така, тешко ли се вади бугарски пасош? Колку време чекаше? Не, он чека 20 месеца. Он го искараваше најпрво од кога беа почнале. Италија, Швајцарија, Германија се само неколкуте држави во кои се иселени многу наши Македонци. Градот Пијаченца во Италија е град со околу 100.000 жители, а секој десетти потекнува од Струмица и околијата. Во овој град на црно, а потоа со бугарски пасош, живеат и работат многу наши иселеници кои со години го населуваат овој, но и други градови во Италија, се неофицијалните податоци на тамошното Здружение на Македонците.